Колеги, може, колеги? Не, чекај. Ќе кажам. Добар кај. Али добите зашто не ги чекате? Може. Добар ден на сите. Денес имам за чест да информирам македонската јавност дека освен што првично баришевме хаосот со патните исправи и сето она кое е недостоинствен процес на спроведување на услуги во рамките на Министерството за внатрешни работи спрема македонските граѓани, освен што успеавме да се снајдеме со сите оние реликти кои што ги оставија оние претходници, денес сме во една втора фаза каде што успеваме да ги ставиме во функција објектите кои што ги чекаме на регулирана состава да доликуваат. Во рамки на овие управни служби Скопје имаме повеќе од 20 канцеларии каде што македонските граѓани ќе може да си ги остварат сите оние права кои што им следуваат согласно закон во рамки на многу подостоинствени услови од оние кои што ги имавме претходно. Огромна благодарност до целокупниот тим во рамки на Министерството за внатрешни работи кој што посветено работеше на реализација на овој проект. Благодарност до правното лице кое што го реализираше договорот вака успешно како што гледаме. Ова е само прва фаза од реновирањето на вкупните управни служби кои што ги имаме во овој објект. Реновирани се негде околу 1300 метри квадратни до сега. Треба да бидат реновирани негде уште околу 1000 метри квадратни во иднина. Се со цел да може македонските граѓани, особено Скопјани, да речем во овој објект, да можат да си остварат услуга така како што и личи на една европска земја. Многу ми е драго што овој објект, овие услови кои што ги имаме сега се позитивно прифатени од сите наши граѓани и ветувам дека во иднина ќе продолжиме и како во реконструкција и реновирање на сите објекти во рамки на Министерството за внатрешни работи, особено оние објекти кои што се однесуваат во делот на спроведување на услуги спрема македонските граѓани. Во фаза сме на спроведување на еден голем проект кој што се однесува на доближување на услугата која што ја нудиме како Министерство за внатрешни работи до македонските граѓани, односно негде повеќе од околу 150 до 200.000 македонски граѓани ќе може сите оние управни постапки да си ги остварат во рамки на своите општини, како што се граѓаните на општина Брвеница, Јагуновце, Сарај, Липково, сите они претходно ги користеа услугите во поголемите градови, како што се Тетово, Куманово и централата во Скопје. Сега, составање во функција на управните служби во секоја една општина, негде околу 200.000 граѓани, пак вкупно ќе повторам, ќе можат своите потреби да ги остваруваат во рамки на оние објекти кои што се во нивните општини и во исто време да ги растеретат со гужви и главните градови, да речеме, главниот град Скопје и останатите поголеми градови како Тетово и Куманово сега за сега. Ќе продолжиме во иднина и со реализација на овој проект секаде каде што ќе можеме да го реализираме. Уште еднаш допатам благодарност особена до сите учесници во рамки на овој убав проект. Нека Ирлија македонските граѓани да си го користат во иднина и се надевам дека и за година дена кога ќе дојдеме овде ќе имаме вакви пристојни и убави услови кои што си ги имаме и сега. Ние вака македонски граѓани не сме многу познати по одржување, но се надевам дека ова ќе биде првиот исчекор во насока на да си го одржуваме она кое што сме го направиле, заради тоа што ова е направено со народни пари, со буџетски средства во интерес на македонските граѓани. Благодарам. Председателе. Благодарам најпрвен на можноста да бидам јас денеска тука во овој објект, да го прошетаме сите заедно, да се подсетиме што се изгубивме изминатите 7 години додека СДСМ и ДУИ ја разграбуваа државата и ја уништуваа, а како можело да биде за помалку од година дена, како можело се тоа да изгледа во пристојни услови. Исто така, прошетката тука ме наврати година дена наназад, кога во ние нечовечки, нехумани услови македонските граѓани
ги вадеа своите патни исправи, а тоа не подсетува на ние 7 години ужас, криминал, понижување и срам кој што го направија владата на СДСМ и ДУЈ. Гледате денеска во еден убав, климатизиран, пристоен, би рекол европски амбиент. Македонските граѓани може да дојдат до своите патни исправи. Се чувствува наистина пријатно во овие 1400 метри квадратни реновиран простор овде. Се надевам дека многу скоро, од информацијата која што добив од министерот и надлежните, дека многу скоро денеска во октомври месец или се очекува оваа есен да отпочне да заврши реновирањето и во втората фаза, односно на дополнителни 1000 метри квадратни, што ќе се заокружи еден навистина убав процес и повеќе никогаш да не се повторат сите оние турканици гужви кои што ни се случуваат и оние нечовечки, нехумани услови кои што не подсетуваат на ние 7 години тешки за македонските граѓани кога во главата беа СДСМ и ДУЙ. Исто така, дозволете ми да ви информирам дека заедно со министерот и со луѓето од министерството работиме на еден многу значаен проект, а тоа е да се обидеме преку еден друг чекор да обезбедиме патните исправи во иднина да се печатат тука, а не да се печатат надвор од Македонија. Многу сериозно сме посветени изминативе месеци на тој проект и се надам дека многу скоро од денеска ќе имаме можност македонската јавност да информираме и со овој чекор. И наместо да дозволиме патните исправи од надвор да ги увезуваме, ние да бидеме извозници за други држави. Тука да се печатат не само македонските патни исправи, туку и патните исправи за други држави. Тоа е она на кое што работиме и мислам дека многу скоро денеска ќе имаме убава вест за сите вас. Така што уште еднаш му честитам на министерот, на тимот, на сите тука кои што се со мене, на заменикот, на државниот секретар, на директорот, на сите оние помошници, министри, раководители, на вработените во Министерството за внатрешни работи, во делот на управните служби од ДЕКА, кои што имаат трпение, знаат и кога можеби понекогаш и трпението ги издаваше да бидат трпеливи, да чекаат и да дојде до овој момент во кој што сите ние ќе уживаме во еден ваков, би рекол, навистина комотен амбиент и достоинствен амбиент како што го заслужуваат македонските граѓани, бидејќи сепак ова е финансирано токму од буџетот кој што го полнат македонските граѓани. Да, ви благодарам. Ако имате прашања, ви ставам. За тема да може премиера или министерот било кој. Значи сега сме во предсезоната на летната сезона, кога се знае дека сите печалари доаѓаат и ќе биде поголемо ќе биде барањето на граѓаните за да може да вадат лични документи. Што е презрено во тоа, дали поголем кадар и освен условите, за да нема големи чекања? Многу е превземено. Значи многу е превземено во изминативе година дена, како што напоменав. Еве гледате, ова е еден од оние објекти кои што ги ставаме во функција, а во интерес на сите граѓани, како оние кои што живеат во Македонија, така и тие кои што се надвор од Македонија. Она кое што го кажав како бројка повеќе од 200.000 граѓани дека ќе може во рамки на своите општини да се ги извадат сите потребни документи како лична карта, пасош и возачка дозвола. Еден од најголемиот број на жители се опфатени во рамки на оваа бројка, особено луѓето кои што се надвор од Македонија. Така да, например, да речеме печалбари од Липковскиот крај, нема да има потреба повеќе да одат во општина Куманово и да ги вадат личните документи, туку во рамки на општина Липково, во рамки на полициската станица која што имаме во општина Липково, ќе може да си пристапат граѓаните да се фотографираат, од таму да ги подигнат документите, таму да поднесат барање, така да сметаме дека во 6 општини отворивме такви служби, за да ги растеретиме од една страна поголемите градови, а од друга страна да може да е поблиску до граѓаните услугата во рамки на својата општина. Ги зголемивме капацитетите на вработени во рамки на управните служби, ставени се во функција поголем број на кабини, отворени се поголем број на локации каде што може граѓаните да пристапат, така да нема да имаме гужва. Да, ќе биде зголемен обемот на корисници во делот на управните служби, но ги имаме потребните капацитети за да може соодветно да одговориме. Ветувам дека оне хаос кој што го гледавте, сега нема да го има. Министре, до каде е процесот за набавка на нова униформа за полицијата? Вака сега, во јавност имаше
еден обид, да речам, за девалвација на процесот за набавка на униформи за полициските службеници. Имаме една фотографија која што ја има и претходно споделена во јавноста, а има и на мојата веб страница, како сега полициските службеници во рамки на една моја посета до ДКБ во техничка влада се облечени. Едниот со фармерки, другиот со работнички одел, а третиот со пауто од татко му, за тоа што татко му бил негов полициски службеник и така натаму. Срамота. Срамота. Но работиме посветено и во тој дел. Оваа набавка која што беше спорна, да речеме, во јавноста, не од законски аспект, туку од аспект на тоа што немало критериуми доволно во рамки на тендерската документација, само помалата набавка. Сега треба да следи поголема набавка, која што се однесува на сите униформирани полициски службеници, не само на специјалните сили. Таа ако беше, например, да речеме, за бројка од 1000 луѓе, сега ќе треба да следи набавка за бројка од 5-6 полициски службеници кои што ќе треба да се набави униформа. Се надевам дека најбрзо што може ќе ги ефектураме едната и другата. Се надевам дека досега не се потпишани договор нарачки ни согласно првата, ни согласно втората јавна набавка која што треба да следи. Се надевам дека во текот на оваа година сите полициски службеници ќе добијат достоинствена униформа, заради тоа што навистина ова што го имаме сега од аспект на униформа е катастрофа. И ќе го направиме. 8 години не набавиле униформа, ќе набавиме и тоа. 8 години денар не вложили во управните служби, ќе го правиме и тоа. Се што треба во интерес на македонските граѓани да направиме, ќе направиме. А они нека продолжат да манипулираат, нека фрлаат пердови, нека обвинуваат празни обвинувања. Суди македонскиот народ, мударе, гледа што се случува и за брзо време ќе си каже што мисли на локалните избори. Се однесува до Артан групи, он не се знае нели кај се наоѓа, а во саботата се појави на социјалните мрежи, дали добивте некоја информација, дали се го Официјално известување до Министерството за внатрешни работи не е доставено досега од ниедна држава. И дали може да ми кажете каде е процедурата за двата закони, едниот за забрана на протести пред собрание и другиот за ова Безбедноста во сообраќајот. За првиот мислам дека е во собраниска процедура, а за се што е поврзано со Safe City, предпоставувам дека беше прашањето, таму станува збор за еден пакет од закони, 6-7 закони кои што ќе бидат потребни да се изменат. Истите се во владина процедура. За многу брзо време очекувам дека ќе од владина процедура ќе влезат во собраниска процедура. Но секако потребните законски предуслови за да ги ставиме во функција како стартна точка е 1.1.2026. Зошто? Ова повеќе пати ги имам објаснато. Од 1.1.2025 заклучно со 1.1.2026 ќе ги имаме сите потребни влезни параметри кои што ги добиваме при регистрација на возилата, за да може да го ставиме во функција новиот систем на процесирање на сите овие действија кои што ги имаме поврзано со Safe City. Така да 1.1.2026 е термин кога стартува и со законска легислатива и со имплементација на лице место овој проект, и се надевам дека за многу брзо време од неговата имплементација ќе видиме една поинаква сообраќајна култура не само во Скопје, во Куманово, во Тетово и во генерално во цела Македонија. Мораме да си го смениме односот кон сообраќајот сите ние, ако сакаме да имаме помалку жртви, но и како држава мора да направиме се што е во интерес на безбеден сообраќај, а тоа токму и го правиме. Значи 1.1.2026 е стартот на законското имплементирање и отпочнување со важење на сето она што е поврзано со Safe City. Благодарам. Председател. Не знам каде најавил. Да, видете, ако конкретно мислите на оној момент кога во рамките на парламентот директорот не се обраќаше на македонски јазик, јас разговарав и не очекувам тоа да се повтори, ако се повтори ќе биде различно. Премиере, вчера на собраниската седница не се најде предлогот за заменик министер за одбрана. Дали има конкретен предлог владата и кога ќе го достави до собранието? И второто прашање ми е апропо последните слушувања со притворот на НАСЕП. Како го коментирате, бидејќи повторно се разводи револта на членовите на семејствата на родителите и бара оставки за случувањето во Куча?
Видете, што се однесува до случајот во Кочани, мислам дека обвинителството постапува согласно истрагата. И тоа што бара обвинителството од Министерството за внатрешни работи, тоа и Министерството за внатрешни работи го испорачува. Така што тука не треба никој да има, никој не треба да има дилема. Тоа што ќе каже и секој некој што е одговорен согласно јавното обвинителство, Министерството за внатрешни работи ќе постапи така. Така што да ги оставиме да ја водат истрагата. Сега жалам што одредени некрофили во политичките партии се обидуваат преку овој случај да добијат некои политички поени. Мислам дека тоа им се враќа како бумеранг во глава и дека тоа не им е успешна мисија. Но во ред тие избрале таков начин да функционираат и нека функционираат. Јас никогаш нема да го политизирам овој случај и како влада ќе сториме се што е во наша моќ тоа да го направиме и работам на еден таков проект заедно со Канцеларијата на Европската Унија. Се надевам дека многу скоро до крајот на месецот ќе го објавиме и големината на овој проект и што ќе опфаќа овој проект за Кочани, така што болката кај сите нас, а посебно кај родителите на загинатите луѓе од таа ужасна несреќа, на и оние повредените, ќе трае цел живот, предпоставам. Тоа не е сентимент кој што се губи преку ноќ. Но ние како влада имаме обврска и одговорност кон сите граѓани. Имаме обврска и одговорност да се бориме за правдата и правда, како што гледате, за разлика од принципот како до сега веќе има. За заменикот? За заменикот, ќе биде познат утре. Премиере, за нов клинички центар, каков е планот на владата со оглед на контрадикторните изјави, да речеме, од директорот на Фондот за здравствено осигурување, кој рече дека е на пауза таа идеја, па следуваше вашата изјава дека може би со пари од договорот со Обединетото кралство ќе се покрие? Да, во моментот со онаа рамка која што ја договоривме со Обединетото кралство, договорени се следниве проекти во здравството. Начелно, сега допрва треба деталите да се кристализираат, а тоа е завршување на клиничката болница во Штип, која што е прекината од претходната влада на СДСМ и ДУИ. Потоа нова зграда за медицинскиот факултет заедно со студентски дом и 200 легла, кои што никогаш не беа изградени, а беа ветувани од претходната влада на СДСМ и ДУИ. Потоа завршување и изградба на болница со проширена дејност и здравствен дом во Кичево, нешто што претходната влада во која што беа СДСМ и ДУИ воопшто не им паѓаше на памет, они има други амбиции во Кичево и Кичевско, таму се купува Мајбах автомобили и се збогатуваше возниот парк. Од време на време жители на таа општина купуваат трговски центри во Скопје и исто така реконструкција на клиничката болница во Тетово. Доколку ова све го заокружиме и биде успешно, тогаш е веќе втората фаза изградба на клиничкиот центар во Скопје, кој што ќе биде замена за актуелниот клинички центар, а во меѓувреме актуелниот клинички центар ќе се реновира и реконструира во рамките на можностите на фондот и министерството. Што значи каде ќе биде локацијата? На местото на постојано? Има неколку можности, ќе потсетам. Во 2017-та со доаѓањето на владата на СДСМ и ДУИ постоеше договор за изградба на клиничкиот центар кој што беше прекинат и во моментот сме на арбитражи и најверојатно ќе плаќаме пенали за тоа. За жал, тие што го прекина овој договор поради законите такви какви што ни се, не може да сносат одговорност, а би требале. Бидејќи тие пари вие ги плаќате. Не ги плаќаат тие што тоа го направиат, туку вие граѓаните. Потоа се сеќавате, имаше една идеја да се прави во Злокуќани. Откако и таа идеја пропадна, се резервираше едно плато во општина Ѓорче Петров. Откако тоа пропадна, се зборуваше за касарната Илинден и така натаму. Имаше многу идеи, но резултатот од тие идеи е немаме нов клинички центар кој што сега требаше да биде готов и најверојатно околу, од сега да не шпекулирам во јавноста за да не влие тоа во процесот на арбитража, но ќе треба граѓаните да плаќаат преку буџетот оштета затоа што некој министар и некој тогашен премиер се однесувале неодговорно. Колку е планот, колку висина клинички центар? Па треба да видиме врз основа на проектот кој што го замислуваме, колку легла ќе има,
каков тип на опрема ќе биде вграден и така натаму, но секако ќе биде барем за 100 до 150 милиони евра поевтин од тој кој што претходно го промовираше претходната влада пред неколку години. Но тоа значи сепак не ви е приоритет. Повелете ако има други прашања. Премиере, кои се плановите на владата во однос на гасовод кон Грција? Ќе има, ќе се гради, што ќе значи тоа за државата? Да, гасоводот кон Грција е отпочнат да се гради. Како влада затекнавме еден проект кој што 7 години не беше поместен од место и кога беше извршена некаква евалуација, тогаш заемодавателите одлучија да го прекинат, поради тоа што претходната влада на СДСМ и ДУИ креирала спецификација таква која што не одговара на критериумите кои што ги даваат заемодавателите. На брза трака го ставивме тој проект, го коригиравме со новото раководство на Номагас и тендерската документација, заврши, се потпиша договор со фирма изведувач и во моментот траат градежните активности. Се надам многу скоро денеска сите заедно ќе појдеме на лице место и да се радуваме на уште еден проект кој што е многу значаен за сите нас, бидејќи прво е двосмерен, не е едносмерен како цевководот кој што доаѓа од Бугарија во Жидилово Крива Паланка, ово е двосмерен. А доколку, се надам многу скоро ќе отпочне градбата на северниот интерконектор со Србија, тогаш како држава сме на мапата на транзит на газ и многу значајна за транзит на газ од југот, односно од терминалот Александрополи или пак од другите земји извознички на газ, Азербејџан, Катар и така натаму кон централна Европа, и ние како држава добиваме на исклучително големо геостратешко значење. Тоа е една од моите лични цели која што во овој мандат, во овој 4-годишен прв мандат, очекувам да заврши. Премиера, крај на учебната година денеска, дали ќе продолжи мотивацијата за учениците преку добивањето на ученичките стипендии? Да. Кога се очекува ова за студентите што беше најавено на снег во крај на годината, академската година и за нив? Меѓутоа ни кажани, нема парите сега за лаптопи и телефони. Така е, мислите за електронски уреди? 250 евра за електронски уреди. Тие пари се предвидени во буџетот. Процедурата во рамките на владата, односно генералниот секретаријат е отпочната. Се дефинираат критериумите и нормално е дека чекаме да отпочне новата студентска година, затоа што еден од критериумите е да студентите имаат заверен семестар. И ги чекаме овие бруцоши кои што сега ќе се запишат за да го заверат семестарот и за да може да ги добијат тие 250 евра помош од државата за купување на електронски уреди. Така што веќе во септември месец, јас сум сигурен дека тоа ќе се случи. Така што сите оние кои што политички партии кои што во паузата од некрофилија рефлектираат и ваков тип на дилеми во јавноста, еве ја користам оваа прилика да ги разубедам и да им кажам да бидат спокојни. Тоа што ВМРО, ДПМН и оваа влада ветуваат, во која што се политичките партии вреди, коалицијата вреди, политичката партија знам и нашата коалиција, тоа што ние го ветуваме, тоа го испорачуваме, но се разбира во зависност од приоритетите, бидејќи многу приоритети има, мора многу дупки и многу лоши работи од минатото да се санираат кои што ги наследивме. Така што еве за овие година дена мислам дека успеавме многу од тие лоши работи, еден од тие е и овој објект да ги санираме. Така што мислам дека последната бројка е на приватните и државните универзитети некаде околу 55.000 студенти со заверка на семестар ќе може да користат овие 250 евра за набавка на електронски уреди од сите. Може да До каде законот за правишна застапеност, бидејќи неколку месеци се ветува, а никако да се објави? Готов е законот за правична застапеност, се очекува наследните седмици од владата да помине, ќе биде јавноста информирана, а потоа ќе го пратиме во Венецијанската комисија на мислење, нормално, и ќе чекаме мислење од Венецијанската комисија и да видиме ако добро нешто сме направиле, тогаш веднаш го пуштаме во собраниска процедура. Многу внимававме, многу се консултиравме со уставни експерти, затоа што има политички партии кои што
Ако не се занимаваат со некрофилија, тога се занимаваат со национализам. Не сакаме, не ни е потребна поделба сега, кога се обединуваме да го обединиме општеството и затоа не сакаме да им даваме тема, бидејќи тие кога не се занимаваат со некрофилија, тогаш сеат магла, лаги, клевети, невистини на национална основа и затоа многу внимававме во овој процес за да не им оставиме тема и мислам дека многу скоро денеска ќе го добиеме мислењето и од Венецијанската комисија и овој закон ќе биде во рамките на собраниската процедура. Тоа е уставна категорија и мора да се почитува, исто како што е уставна категорија дека официјален јазик е македонскиот и кирилското писмо, а заедниците кои што се повеќе од 20% во случајот албанците на централно ниво може да си го користат албанскиот јазик како свој јазик, како службен јазик. Така што на единиците на локална самоуправа, некаде каде што се турците, некаде србите, некаде власите, тие можат таму. Многу е јасен и многу е прецизен уставот и мора така да го читаме и така да го почитуваме. Очекувате ли извештајот на Томас Вајц да биде усвоен конкретно месецов? И второто прашање во однос на реформската агенда, ако не се лажа, мислам дека денеска ќе се даде на владина седница некаков пресак до каде се тие закони, со што ќе се касни јуни, тече имавме преземена достоверност. Реформската агенда денеска ќе биде на владина седница. Ние секоја втора недела тоа го правиме. Најголемиот дел од превземените обврски со овој прв датум од 30 јуни ќе бидат во процес, а може би и сите. Денеска ќе разговараме, мислам дека една, две или три беа симптоматични, односно сумнителни. Но мислам дека ќе бидат и тие завршени. Така што лично имам фокус заедно со министерот за европски прашања и министерот за надворешни работи на надворешна трговија на овој процес. И убеден сум дека ќе го задржиме приматот најдобро. Бидејќи тоа бевме и до сега, во меѓувреме ќе потсетам, први станавме корисници, први воведовме СЕПА, први потпишавме договор за заедничка одбранбена и надворешна политика со Европската унија и тоа се начин како се покажува комитмент дека навистина ние сме за Европската унија. Сега, поврзано со Европската унија и вашето прво прашање, бидејќи во првото прашање е содржан извештајот од страна на известувачот Вајц. Во тој извештај во неколку наврати се споменува посебниот македонски идентитет и посебниот македонски јазик. Навидум, тоа би требало да е формалност. Барем така не убедуваше владата на СДСМ и други. Така не убедуваше Ковачевски, Маричич, Бујар Османи, нели? Тоа не било проблем. Но видовме дека за одредени европарламентарци, посебно за европарламентарците кои што доаѓаат од исток, и тоа било проблем. Што било проблем? Па пред идентитетот македонски и македонски јазик додаваат едно зборче презент, сегашен. Значи сепак бил проблем македонскиот идентитет и македонскиот јазик, тоа што не убедува овие кои што ги уништија или во најдобар случај ја ставија во подредена положба желбата на македонските граѓани да се интегрираат во Европското Съюз. И тогаш да дадам поширок контекст за да знаете што се случуваше. И тогаш високи политичари од страна на нашиот источен сосед вртеа на високи политичари во Брисел, аман те зама не го ставајте сега извештај, не ни правете проблем, бидејќи треба да помине еврото во парламентот, за да не ни се соберат повеќе луѓе на улица. Да ни протестираат, знаете, сега имаме еден голем проблем и во ред. Најголемиот дел од европративниците, оние кои што вистински ги застапуваат европските вредности, одлучија да му дадат шанса на процесот и на 24 јуни да биде повторно на седница НАФ. И јас очекувам тогаш да помине. Ако не помине, ако повторно се одложи, тогаш треба македонските граѓани да се свесни дека не неколку стотини македонски граѓани кои што се дел од бугарската земјица кај нас да бидат дел од нашата преамбула. Туку македонскиот посебен вековен идентитет и македонскиот јазик. Тоа е суштината, тоа е проблемот. Се останато нема никаква врска со реалноста и нема никаква врска со она кое што ни окажува политичарите во минатото. Или се политички аналфабети и ништо не разбираат, или брутално и грубо ги лажат луѓе. И уште ни кажете, поврзано со Вајц, ваш коментар за заканите упатени кон него и целата политичка кампања. Господинот Вајц
го имам видено еднашка во животот, кога дојде во влада, заедно со друга група пратеници, во која што имаше двајца пратеници кои што доаѓаат од кај нашиот источен сосед. Лично немав можност да разговараме, туку во рамките на таа дискусија се обраќавме и јас и тој. Наше легитимно право како влада е да одиме низ светот и да се бориме за нашите аргументи, тоа е наше елементарно човеково право. Затоа јас во многу наврати во минатото кажав дека изминативе месеци, изминативе не цела година се бориме, лавовски се бориме на секаде во свет, и во Вашингтон, и во Брисел, и во Лондон, и во Берлин, и на секаде во свет се бориме да ги вратиме оние изгубени позиции кои што ги распродаде претходната влада, која што све што им беше на маса ставено потпишуваше, се само за да остане на власт поради материјални мотиви и поради жетта за власт. Тоа беше суштината. И тоа е наше право како влада и ќе продолжиме да се бориме. Може би сме малубројни, но имаме срце и ќе се бориме за Македонија и за граѓаните за Македонија на секаде во светот. И тоа не може никој да ни го сопре тоа право. Ја не го слушаме председателот на нашиот источен сосед пред 2 дена како дава изјава дека треба да сме будни, македонците на секаде во Европа и во светот, во главните градови лобираат, се борат и така натаму. И ќе продолжиме да се бориме. Дали ќе успееме? Не знам. Но знам дека ќе бидеме во многу подобра положба и ќе оставиме многу подобра положба на генерациите кои што ќе дојдат по нас, за да некако имаме шанса да го вратиме се тоа која што претходната влада на СДСМ и ДУИ го продаде. Премиер, имате ли информација како функционира УЈП Струмица? Вчера видовме во соопштение на МВР минимум 5-6 инспектори имаат завршено со кривична пријава таму. Како функционира, па се надевам дека тековно ги завршува своите обврски и дека најголемиот дел од граѓаните со исклучок на малкумина кои што беа предмет на вчерашната акција ги плаќаат своите обврски кон државата, но за жал видовте дека имаме и граѓани кои што успеале да затеат данок од рекордни неколку десетици милиони евра. И се надевам дека тоа ќе е случај кој што е исклучок, а не правило. Но МВР и УЈП и финансиската полиција и сите останати се должни да го заштитат колективниот интерес на граѓаните и таквите граѓани кои што се обидуваат на сметка на другите граѓани да не ги завршат своите обврски кон државата, да бидат санкционирани и соодветно казнени. Благодариме. Мефо, ти си прекрасен. Благодарам. Раца ти отпадна, човече. Мене ми се треса двете.